Да не се мешаат своите овци со комшиските овци и да не се пуштаат луѓе во фармите, за да не дојде до појава на болест овча сипаница, советува овчарот Бајрам Омер од село Лакавица, Штипско. Омер тврди дека овча сипаница засега во Штипско нема, но смета дека мора да се преземе нешто за да не дојде до ширење на болеста. Како што вели тој, појавата на оваа болест значи целосно уништување на добиток. Кај нас, нели, нема уште у нашиот крај, не кажуваат како што на другите места, страшно бил. Дека страшен болест бил. Така кажуваат. Ама кај нас нема, нели, у нашиот страна не сме имали, ние сме се, кај нас е чисто. Нормално мора да се уништи, нели, да не се рашири болест. Тоа, нели, мора така да биде. Оти ако се рашири цела држава, уште полошо ќе биде, уште полошо. А вака, нели, уништува. Мислам дека државата уништува и така Кочани мислам дека сме чули, но кај нас не сме чули у Штипско, мислам дека никаде нема. Омер додава дека ниту купуваат, ниту продаваат овци. Смета дека тоа е најдобрата одбрана овој период. Да кажам, кај нас и ние од сточари земаме мерка и нема да се јави. Ние се штитиме, кај нас у фармите, не ги пуштиме никакви луѓе, ни трговци, никакви луѓе, нели. И се правиме со пашата, не одиме блиско со други комшиски стока или комшиски овци. Нели, ако бидеме ние вака, нема и да има кај нас. Не купуваме, не продаваме, така е сега, сега се браниме. Инаку, во источниот дел на Македонија неодамна се појави овча сипаница и во Кочанско.